Почитувани, тоа што Оливер Спасовски остана глув на апелите и барањата, како на градоначалникот Борче Јовчевски, така и од Советот за смена на командирот на полициската станица Прилеп, е само доказ дека на некој му одговара Прилеп да биде град на криминалот, безредието и мафијата. Двете возила на пратеникот Петар Ристески, кој пред само некој ден, јасно и гласно од собраниска говорница порача дека ни мртов нема да гласа за францускиот предлог, се опожарени во текот на изминатата вечер. Веќе видени и познати методи на некакво заплашување кога СДСМ е на централна власт. Прашуваме, дали може би ова се методите и јаловите обиди во трката за обезбедување на двотретинско мнозинство за смена на Уставот? На ваков ли начин власта ја разбира демократијата, кога секојдневно на удар се неистомислениците, само затоа што имаат поинакво мислење? Дали полицијата на Оливер Спасовски ќе постапи брзо и ефективно и ќе го открие сторителот, како што претходно знаела да постапува кога станувало збор за дела извршени кон функционери и блиски соработници на СДСМ? Или и овој настан ќе биде евидентиран како настан за кој се презеле сите мерки согласно законот за сторителот на крај да не биде откриен? Подсетуваме дека пред известно време беше опожарен и возилото на директорот на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, Рубин Абрашовски, а сличен настан беше пријавен лично и од моја страна. Очигледно, Оливер Спасовски нема храброст да изврши смена на првите луѓе на полицијата во Прилеп, како би се презеле конкретни и ефикасни чекори во борба со криминалот. Тепачките, насилството, опожарувањето возила станаа секојдневие, а прилепчани се оставени сами на себе да се штитат себе си, своите најблиски и својот имот. Порачуваме дека не се плашиме. Ваквите методи, ваквите чинови на вандализам и дивење нема да не поколебаат да бидеме на страната на народот и вистината. Нема да не поколебаат да се бориме докрај против предавството на власта предводена од СДСМ. После смената на централната власт, секој еден кој се ограшил пред законот ќе сноси одговорност. Бидете уверени во тоа.